Тие беа тешки моменти во мојот живот, но јас ги прифатив такви какви што се. Затоа што тоа го носи животот. Еден ден секој мора да се соочи со тоа, загуба на родител. Татко ми почина 20-тина дена пред мојот концерт, солистички, и кој беше во ек на подготовки. И не беа лесни тие моменти, меѓутоа јас се фокусирав, знаев дека ќе биде и дека тоа беше и негова желба, тој концерт да успее, и му го посветив на него, и концертот навистина беше еден од моите најубави спомени во животот. Па потоа, после неколку години почина и мајка ми, јас веќе два-три дена по погребот, мислам, требаше да настапам некаде на некој концерт, каде што бев еден од учесниците и не сакав да бидам тој што ќе откаже настап. И така што човек треба да биде стабилен и силен во тие тешки моменти. Лесно е да сме силни кога е сѐ убаво, нели? И кога е тешко на душата, треба човек да биде стабилен и прибран.